Најпрво честитки за матурата. Еве да ни кажете пошто ќе ги паметите деновите во АЦО Рускоски и кои се вашите идни планови. Па, ви благодарам, најпрво ви благодарам. Деновите во АЦО Рускоски би ги паметеле по интересните случаи, најпрво, потоа по нашата екскурзија, тешките денови кои што им ги имаме поминато во АЦО Рускоски. И во иднина прво да завршиме час, па ќе видиме, но најверојатно факултет. Добро, добро. Вие? Па исто така сакам да кажам дека средното образование е образование кое сите го поминуваме и таму доживуваме најголеми падови и издигнувања во животот и затоа ќе биде едно големо доживување за сите нас, а потоа исто така факултет. Добро, ви посакуваме среќа уште еднаш. Ало? Кои се вашите идни планови, еве? Нашите идни планови да работим нешто. Така, така. Шо ќе ви, немам на факултет да одим. Накратко да ни кажете, еве, во АЦО Рускоски, како си поминавте овие 4 години и каде понатаму, што во иднина ќе правите? Значи, во АЦО Рускоски предходните години се и поминавме на висена преубаво. Јас сум задоволна од ово училиште, од оваа гимназија и им посакувам на сите многу среќа и успеси. Понатаму ќе продолжиме на факултет. Да, и тоа. Добро, ви посакуваме среќа уште еднаш. Еве тука се наоѓаме со едни прекрасни матуранти и ќе ги запрашаме како си поминавте, како ги поминавте средношколските денови и каде ќе продолжите понатаму и честитки за вашата матура. Прво ви благодарам, средношколските денови беа навистина убави, исполнети со дружба, знаење пред се и планираме да, мислам јас, планирам да продолжам или штип или скопи, медицина пак. Добро, вие? Јас не знам што да кажам. Кажи нешто, кажи нешто. Честитки до сите матуранти. Каде ќе го продолжите вашето школување или вашата иднина, каде? Па не знам, можеби ќе се запишам на факултет. Не. Добро, не. Добро, ви благодариме. Да држам? Еве, тука сме со прекрасни матуранти повторно. Ке ги запрашаме и нив истото прашање. Кои се вашите впечатоци од средношколските денови во АЦО Рускоски и каде понатаму ќе продолжите? Во АЦО Рускоски ние се поминавме преубаво, имаше многу зафрканци и многу дружења, а за понатаму ќе размислиме, најбитно оваа вечер да се поминаме преубаво сите заедно. Посакувам на сите убава матурска вечер да се има и понатаму ќе видиме што ќе се запишам. Ви благодариме. Добро ти? Кој треба да ја каже да појдам? Ние, мисля аз като матурант, гимназијата ќе запомна по многу убаво, што сам си поминувал, без разлика со сподеми и падови. И планирам да се запишам факултет, се ако е качо треба, и искам да кажа оти в Малешевијата, убаво шуваме таква средна школа,
сложна средна школа и се убаво. Ти благодарим, Александар. Еве, почнува дефилето. Thank you.
Смалински, брат. Не, оскоро Смалински, оскоро ма не смеш да убриш. Добро. Тој е европски цвър. Ово е Смалински. Да. Пет години јас до години од матур. Прекрасно издание на овогодинешните матуранти од Берово. Навистина во модерен стил, сите доведен. Ова е генерација 2020-2024. Токму ова вечер е нивна вечер. На градскиот площад во Берово има премногу луѓе. Тоа е традиција кај нас, како и во сите други градови во Македонија, да ги видат матурантите и да им посакаат се најдобро во иднина. Следи обраќање на градоначалникот и на директорот, па потоа валцерот на матурантите и предвидената забава, која што ќе биде одржена во хотелот Манастир во Берово.
почитувана директорка при Обштинското средно училиште Ацо Русковски од Берово, почитувани представници од Советот на Обштина Берово, почитувани присутни. Добре ни дојдовте на матурското дефиле, кое традиционално се одржува секоја година во чест на нашите матуранти. Но оваа година под мотото. Средното образование ни го даде платното, на нас останува да го исполниме со уметничките дела на нашата иднина. Генерација 2005. Велат, секој цвет е душа што цвета во природата. Убава душа што има боја, што има живот, како цел свет да се собрал во таа убавина. Совршена, а толку мала. Овие цветови што расцветаа пред нас денеска се на љубавото нешто во нашиот град. Со целиот свој сјај заблеска за да не потсетат колку е убава младоста и животот. Колку многу светлина има во иднината и едноставноста. Матуранти, вие бевте генерација која инспирира. Најдобар пример за нас генерациите што следат. Сите ние ви посакуваме да бидете љубов, да сонувате и да си ги остварувате вашите соништа, да мечтаете и достигнувате. А тогаш, кога ќе ви биде најтешко, како Феникс, да се создадете од пепелта и да бидете посилни и поистрајни. Сега, ја повикувам директорката Душанка Паговска да ви се обрати. Почитувани представници на Советот на Општина Берово, почитувани професори, родители, почитувани граѓани, добре ни дојдовте на овогодишното матурско дефиле. Драги матуранти, драга генерација од 2020-2024, оваа вечер ќе го кронисаме вашиот средношколски живот со многу солзи, многу емоции, но и забава. Смеа за достоинствено да ви испратиме во вашето ново утре, зад кое се кријат предизвиците, надпреварите и многу други борби и препреки кои не се толку едноставни на прв поглед. Ова ќе го научите само тогаш кога ќе пробате да се искачите на вашата посакувана цел, по кој пат треба многу да се внимава, затоа што има качување, но има многу и брзо паѓање. Од врвот на сегашноста, посакувате да ја догледате иднината, но таа не се гледа. Таа е далечина која ги крие вашиот поглед нестрпливо во пространството кое треба да го совладате за да бидете пред се луѓе, а потоа да застанете како победници на целта. Така започнува една истражувачка, а и воедно несватлива игра во која ќе се вмешаат и животите на други луѓе и нивните искуства, од кои може да извлечете и многу животни поуки. И ние многу научивме од вас. Ја видовме вашата младост, вештите дигитални способности, снаодливоста, бевте генерација за похвалба. Се надевам дека професорите од Обштинското средно училиште Ацо Русковски во Берово ви дадоа знаење, самодоверба и многу љубов да зачекорите кон високото образование, професионалните ангажмани и работни места.
ви дадоа крилја, а вие отворете ги широко и ви внете се кон вашиот сон. На оваа матурска вечер испишете само уште една страница на романот наречен Живот. Од утре ќе има нови предизвици, нови спомени и ново време. Исто како што планинарот се искачува на посакуваниот врв, така и како и писателот што пишува нови романи. Генерација 2020-2024. Среќни сме што ве имавме. Обраќање ќе има и председателката на Советот од Општина Берово, госпоѓа Марија Буровска. Повелете. Почитувани матуранти, полека, но сигурно испишавте уште една страница од романот наречен Живот. Ја искачивте планината наречена средно образование. Досега ги имате добиено кривјата од страна на вашите родители и наставници, а сега само треба да се вивнете кон вашиот сон. Со самото влегување во светот на возрастните ќе имате и падови, но најважно е да се исправите и да продолжите кон целта. На патот кој ви следува, не треба да ги заборавите традиционалните вредности, семејството, културата и доброто однесување, насочувајќи го вашиот потенцијал само кон позитивни работи и негувајќи ги вистинските вредности. Мојот совет до сите вас е да бидете жедни за нови знаења, да верувате дека можете да ги остварите и најголемите соништа, да мечтаете, секојдневно да учите и истражувате, надополнувајќи ги вашите знаења и вештини и предизвикувајќи позитивни промени во општеството. Продолжете ја следната дестинација така како што ја имате замислено. Чекорете самоуверено, посветено и упорно во вашата нова иднина, во која ќе ги искористите сите индивидуални можности и потенцијал. Ви посакувам успешно патување во животот. Драги матуранти, бидете гордост најпрвин на вашите родители и вашите семејства, на вашите наставници, а потоа и на сите нас. Вечерва Општина Берово блеска во радост и среќа само заради вас. Со најубави желби од срце на сите вас, во име на градоначалникот на Општина Берово, кој вечерва е службено одсутен, во мое име како председател на Советот на Општина Берово, заедно со сите советници, ви го честитам матурирањето, посакувајќи ви добро здравје, многу успех и остварување на сите ваши соништа. И ви посакувам убава матурска вечер, пријатно дружење и многу забава. На професорите од Обштинското средно училиште Ацо Русковски им посакувам многу здравје и уште многу успешни генерации во иднина. Нека оваа вечер кај сите вас остане врешана за навек во вашата меморија. Вашата средношколска приказна ќе ја заокружи председателот на средношколската заедница Никита Дујовски. Повели Никита.
почитувани соученици, почитуван градоначалнику, почитуван председател на Советот на Општина Берово, почитувана директорка, почитувани класни раководители, професори, родители и сите овде присутни. Добро вечер. Добре дојдовте на овој финален настан со кој што ќе го завршиме нашето средно образование. Вечерва одбележуваме еден значаен настан во нашите животи. Се собираме сите заедно, како досега, во една целина, сплотени да го прославиме крајот на ова поглавје во нашите животни, нашата матурска вечер. Јас, како председател, стојам пред вас со огромна гордост и благодарност за патувањето што го споделивме, моментите што ги поминавме заедно, сите насмевки, спомени, па дури и солзи кои што ги пролеавме и допрва ќе ги пролееме. Матурската прослава не е само свечено облекување и танцување во текот на ноќта. Тоа е кулминација на нашата напорна работа, посветеност и пријателства создадени сите овие години. Секој од вас, овде кој што стоите, придонесе на свој уникатен начин да се украси и накити образот на оваа генерација, која што верувам ќе биде долго запаметена. Додека се збогуваме со ова поглавје од нашите животи, да се присетиме на спомените што ги создадовме заедно. Од доцните непреспиени ноќи во кои што учевме, до сите заеднички собири, сите напишани писмени работи, секој круг истрчан во спортската сала, нашата екскурзија, сите незаборавни моменти. Заедно растевме, учевме и се смеевме. Си помагавме еден на друг, заете денеска, гордо исправени, да стоиме овде и да бидеме гордост најпрви на нашите родители, професори и сите оние кои што придонеле во развивањето на нашето образование. Драги мои соученици, погледнете до каде стигнавме. Ете, успеавме. Во името на секој ученик од оваа генерација, изразувам најпрви благодарност, а потоа и почит за поддршката и уката дадена од нашата директорка, класните раководители и професори, без кои што денеска ние би биле само нем столб. Признаваме дека може би и не ни случеше во сите моменти. Не секогаш бевме расположени за одговарање или писмена работа. Не бевме расположени за трчање во ладните денови. Но ете, се заврши. Ние успеавме и доправо ќе успееме. Вие направивте од нас плодни семења кои што ќе изникнат во плодна земја. Ви благодариме за секој ваш изговорен збор. Но вечерва не треба да се чувствуваме само тешко и носталгично. Да се радуваме затоа што совладавме една материја која што доправа секој на свој начин и по свој пат ќе ја развие и ќе успева во животот. Со отворени раце да ги прифатиме предизвиците кои што не следуваат во животот и секој да остане со она своја јас со која што ќе напредува во животот. Ве замолувам секој од вас да не престанува да ги следи своите соништа и никогаш да не го изгубите од вас потенцијалот кој што вие го имате. Без разлика дали ќе продолжите на повисок вид на образование, за наедчество или било што во животот, запомнете дека имате моќ да направите разлика во светот. Додека ја оставаме оваа матурска зрелостна прослава зад нас, достојно, како и досега, со ентузијазам, самите да се честитаме едни на други. Заслуживме секаква пофалба. Затоа, вечерва, да ги подигнеме чашите за спомените што ги создадовме, пријателствата и светлата иднина што не очекува. Честитки на секој овде присутен, честитки и на вас професори, за секогаш ќе бидете запаметени од оваа генерација. Соученици, нека нашето патување напред биде исполнето со здравје, среќа, успеси и бескрајни можности. Генерација 2005-та, ви благодарам за се. Ме направивте горд председател и пријател. Се надевам должноста ја извршував достојно и честно. Дадов се од себе за времето поминато во гимназијата да ни биде весело и пријатно. Верувајте, долго ќе бидеме запаметени. Пред да ги испратиме матурантите,
повторно ќе ја повикам директорката Душанка Паговска да го прогласи ученикот на генерацијата и пофалените ученици. Повелете. Благодарам, Јана. Генерација од 2005. Вие го положивте испитот на зрелоста и докажавте дека во вашите редови меѓу добрите има подобрите. И како што е редот, ќе ги прогласам пофалените ученици и ученикот на генерацијата. Пофален ученик од гимназиското образование е ученичката Катерина Бошнаковска. Ја повикувам да дојде до мене. Пофален ученик од стручното образование е ученичката Шефие Сулеймановска. Повели Шефие. За ученик на генерацијата е избрана ученичката Мартина Терзиска. Драги ученици, продолжете да чекорите по патот кон успехот. Успех кој ми до другото го отсликува трудот на професорите кои макотрпно работеа и работат за афирмација и просперитет на Обштинското средно училиште Ацо Рускоски во Берово. Од мое име и од името на сите професори и стручни соработници ви посакувам многу здравје, среќа и многу успех во понатамошниот живот. И не заборавајте, образованието е најмокното оружје што можете да го употребите за да го промените светот. А младоста, тоа е пролетна една личност во која се сее себе за идните години од животот. Пајтувајте успешно кон врвовите. Среќна матура! Мартина, честитки и продолжи по патот по кој чекориш. Катерина, Катерина, исто и на тебе ти посакувам да продолжиш уште повеќе да се надоградуваш. А Шефије, Фото. Матуранти 2020-2024. Бидете среќни за овој момент. Бидете луѓе. Сонувајте за среќа, создавајте и за некој друг. А сега, заблескајте со валцерот и уживајте во само вашата матурска вечер. Среќно, матуранти!
Еве, тоа беше матурскиот валцер, кој што вечерва на градскиот площад во Берово беше изведен од страна на матурантите, генерација 2020-2024. Им посакуваме се најдобро на нашите матуранти со многу успеси во иднина. Од тука ќе се упатат на матурската прослава, која што ќе се одржи во хотел Манастир. Уште една генерација на млади и успешни матуранти кои што на кои што ќе им посакаме се најдобро во иднина. Има балони и тука и ќе пуштат. Thank you.